Завршуваат градежните работи за изградба на новиот паркинг простор кај Управата за јавни приходи. Како што беше најавено, се работи за простор од 250 метри квадратни, со што ќе се ослободи простор за паркирање на дваесетина патнички возила. Овој простор, кој не беше обележен за паркирање, досега граѓаните го користеа на диво и со тоа се отежнуваше сообраќајот на овој дел од градот. На ова граѓаните на Кочани реагираа мислејќи дека по завршувањето на градежните активности ќе бидат исечени и повеќегодишните дрвја во непосредна близина. Меѓутоа, од општината изјавија дека постојните дрвја нема да бидат исечени. Дел од тие се скастрени гранките кои ометаа на превозот, кои беа надвиснати над улицата, така да дрвата кои се веќе постоечки нема да бидат сечени, ќе си останат тие дрва. Па се очекува негде за 2 до 3 недели да заврши. Во непосредна близина на оваа локација, во правец на Центарот за култура, исто така ќе се отстранува постојниот тротоар и ќе се направи проширување на паркиралиштето, со што ќе се добијат 270 метри квадратни сообраќајна површина за оваа намена. Со тоа, заедно со сегашните педесетина паркинг места за чешмата кај градскиот парк, ќе се добијат уште околу 40 нови места за паркирање, односно ќе се оформи јавен паркинг од потокот кај УJП до Центарот за култура. За проширувањето и изградбата на паркиралиштата на овој дел од градот, општина Кочани од сопствениот буџет издвои над 11.000 евра.